Драги пријатели, по посетата на Романија, земја претседавач со Европската Унија, еве ме денеска во Финска, земја која ќе претседава со Унијата од јули оваа година. Значи, две земји кои што ќе претседаваат со Унијата во еден од најважните периоди за нас. Период кога формално ги започнуваме преговорите за членство. Секаде темата на разговор е иста. Европската перспектива на земјата после имплементација на договорот од Преспа и обврските што треба да ги реализираме до почетокот на преговорите. И во Романија, и во Финска, а верувам и на наредните средби во Загреб, Брисел, Мадрид, Париз, пораката што ја добивам е иста. Патот до преговори за нас е расчистен и од нас зависи дали ќе го изодиме. На тој пат веќе нема ниту една пречка и од никој друг, само од нас зависи со кое темпо ќе го изодиме. И затоа сакам од тука, од Хелсинки, да испратам една порака, да упатам апел до сите политички и општествени чинители. Време е да се фокусираме на реформите. Време е да се фокусираме на испорачување на резултати. Бидејќи и на најдолгиот маратон треба да се изодат последните метри, за да успехот биде целосен. Благодарам и се гледаме на следна средба.